Сенатот во Шпанија без ниту еден глас против го ратификуваше протоколот за пристапување на Република Северна Македонија во НАТО, со што е остварена и последната ратификација на протоколот. Министерот за надворешни работи Никола Димитров на заедничката пресконференција во владата со шпанскиот амбасадор Емилио Лоренцо Сера изрази благодарност до Шпанија што ова прашање беше ставено на дневен ред во околности кога Европа и Шпанија се соочуваат со пандемија на коронавирус. Со тоа заврши процесот на ратификација кај сите сојузници. Шпанија сега ќе го депонира инструментот на ратификација во State Department-от како депозитар на Вашингтонскиот договор. Тоа Вашингтон ќе испрати информација до НАТО во Брисел и ние ќе добиеме и официјално од НАТО ќе бидеме поканети и ние да го депонираме нашиот инструмент за ратификација, односно законот за ратификација на Североатлантскиот договор кој што веќе беше усвоен во ратификуван во собранието. Амбасадорот Сера нагласи дека Сенатот направил нешто што е целосно ново, бидејќи за првпат во историјата се гласало електронски од далечина.